пратениците на Европскиот парламент ја подржаа забраната на продажбата на бензински и дизел возила после 2035 година во Европската Унија, што е дел од широкиот пакет мерки за борба против климатските промени. Се до моментот на гласање на овој предлог на Европската комисија се чинеше дека ќе се остави мала нишка надеж за преживување на моторите со внатрешно согорување. Но тоа не се случи. Амандманот со кој место 100% би се подржало 90% намалување на емисиите на CO2 од возилата до 2035 година не беше усвоен. Неговите подносители го оправдаа со загриженост за губење на работните места во автомобилскиот сектор. За да стане закон, овој предлог треба да помине и низ сложената процедура во која ќе биде разгледан и усвоен од сите земји членки на Унијата. А тоа нема да биде лесно, бидејќи ќе имаат обврска да постават станици за полнење на батериите на секои 60 километри, зашто ќе треба многу пари. Сепак, јасно е дека Европа чекори по патот на кој во иднина ќе нема место за возилата ниту за класични, ниту за хибридни мотори.